Што кога твојот бизнис не расте со темпото кое што го сакаш? Или можеби повеќе тој управува со тебе отколку ти со него? Повторно ќе кажам. Во следните неколку минути ќе ти покажам како можеш да ја вратиш контролата во своите раце, растот, предвидливоста и да го пораснеш твојот бизнис. И конечно, формираш самоуправувачка компанија која што функционира без тебе, наместо ти да работиш за неа. Во текот на кариерата сватив една многу едноставна, но многу важна работа. А тоа е дека ако сакаш твојот бизнис да напредува, најпрво ќе мора да инвестираш во својата глава. Токму затоа и вложив повеќе од 100.000 евра во сопствена едукација, како би дознал што е тоа и како, на кој начин размислуваат, како делуваат, кои се нивните навики, кои се нивните способности, а се со цел еден ден да бидам и јас дел од нив. Во последните десетина години изградив сопствен бизнис и помогнав на стотици претприемачи, но дознав и една голема вистина. Претприемачите се најнесватените и најосамените луѓе. Колку си погоре, толку си поосамен и никој не те разбира. Ниту те сваќа, ниту за тежината која што секој ден ја носиш. Затоа работев и со најдобрите луѓе од областа на маркетинг, продажба, системи, тимови. Тоа денес го претворив во систем, во метод, кој што функционира буквално за секој кој што сака мир, контрола и ред. Јас не сум претприемач кој што доаѓа од клупа со три курса и три прочитани книги. Ние сме компанија која што им помага секојдневно на претприемачите како тебе, без разлика дали си на 50.000 евра добивка, 250.000 евра промет, 2 милиони промет или повеќе. Во изминативе години соработував со 67 компании како консултант за развој. Низ менторскиот мастермајнд програм поминаа стотици веќе луѓе, од кои што 82 проценти сѐ уште соработуваат со нас, некои по 2, 3 години и повеќе. Ако се прашуваш зошто, затоа што секоја година постигнуваат предвидлив и мирен раст. Некои од нив целосно излегоа од оператива и денес работаат само неколку часа неделно. Некои од нив го зголемија прометот за 200 проценти, а некои и за 10 пати во една година. А има и такви, секако дека се помалку, но има и такви кои што целиот годишен промет од минатата година го постигнаја за само еден месец во тековната. Ја мислам дека се поради. Затоа и го организирам овој тренинг во живо, од хаос до структура. И не, ова не е мотивациски тренинг. Ова е работен ден. Ќе направиме длабока анализа на твојот бизнис, каде се наоѓа во моментот. Ќе дефинираме кои системи ти недостасуваат и ќе излезеш со работна книга со готови чекори, вредна можеби за некои и милиони евра. Само оваа година нашата заедница постигна 140 вкупно вработувања, 75 милиони евра промет и десеттици кои што целосно излегоа од сопствениот бизнис и живеат слободно и во мир. Овие резултати кои што ги виде на претприемачите не се случајни. Еден ден и тие излегоа на еден ваков тренинг и почнаа да работаат на својот бизнис. Од тој ден започнаа да ја испишуваат новата историја во нивниот бизнис, а за многу кратко време нивното семејство, роднини, пријатели останаа зачудени што се случува со нив, да имаат куп слободно време, да патуваат, да водат бизнис спокојно и да живеат среќно. И доколку сакаш да ја зголемиш продажбата, сакаш да изградиш самоуправувачка компанија, односно тим кој што функционира самостојно и без тебе, пријави се на линкот под ова видео, бидејќи местата се ограничени, и дојди, бидејќи можеби токму овој ден е тој ден кој што долго време го очекуваше. Трансформација не се случува во изолација. Таа започнува оној момент кога ќе излезеш од хаос и избереш структура. И токму тоа ќе го работиме заедно на 9 декември во Хотел Хилтон. Затоа пријави се на линкот под ова видео, затоа што сега можеби е најважниот ден во оваа година и токму можеби овој тренинг ќе ти донесе 2026 година биде најдобрата година за тебе.